децата во автомобилите мора да седат во посебно седиште. Со новиот закон за безбедност во сообраќајот, за прв пат станува задолжителна употребата на детско седиште во возилата. За непочитување на оваа обврска е пропишана казна од 35 евра во денарска противвредност. Ова е исклучително важна одредба која сериозно ќе влијае во подигнување на безбедноста на децата во сообраќајот. Законот предвидува дека на задното седиште може да се превезува дете помало од 5 годинки само со употреба на детско седиште кое што ќе биде соодветно предврстено со сигурносниот појас во автомобилот. На предното седиште ќе можеме да превезуваме дете помало од 2 години само доколку автомобилот нема воздушно перниче или истото е оневозможено неговата функција, со тоа што детското седиште, односно детето, треба да биде свртено со предниот дел спрема предниот дел на возилото, и непочитувањето на оваа одредба законот предвидува казна 35 евра. А кога станува збор за безбедност на децата, граѓаните ги поддржуваат казните за несовесните возачи. Дали сметате дека употребата на детско седиште во автомобилот би придонело за поголема безбедност во сообраќајот на децата? Да. Би требало. Порано неа синот, ќерката имаат седиште за своите деца. Во мое време, јас кога имав деца, немаше детски седишта. Да. И не ги низувавме, меѓутоа сега во сите возила, мислам дека и со закон е тоа одредено. И има, баш имам искуство, имам внуче. Значи што без седиштето никаде не оди. Дали сметате дека употребата на детски седишта во автомобилот ќе придонесе во поголема безбедност на децата во сообраќајот? Секако, да. Апсолутно. Дали вие или вашите близки употребуваат детски седишта во автомобилот или ги врзуваат децата со безбедносен појас? Да. Значи имате таква практика? Имам, да. Секој случај. Имам внук 2 години направи, нормално се седиште како? Цените на детски седишта во продавниците се движат различно, просечната цена е околу 4000 денари, но набавката не е луксус, туку реална потреба за поголема безбедност на децата.